se reklo pred, može bi jedan od najvažnijih nastavki za naša ta reprezentacija u posljednjima nekoliko godini. Ocenka za ono što ne očekuva veke na početok od nove kvalifikacije kod Polska? Pa, секако дека не очекува три тешки дуели, секој си има своја тежина. Играме утре против Полска, најакиот противник, потоа Тунис, кој што ќе биде одлучувачки дуел за нас. Се надеваме после овие два дена, си имаме 4 бода, па против Чили можеме и малце да одиграме без толков терет. Полска не одигра како што посакува, секако тие самите на Европското првенство, па ќе море секува и втор футер да брка олимписка виза, што ли сте рекол. Колку притисокот за нив ќе биде тежок, а за нас евентуално полесно да се одигра на стартот од едни вакви квалификации? Па, околу притисокот за сите 4 е исто. Секој сака, можда Полска би, поляци да би имали најголем притисок ради тоа што играат дома, па немаат право на грешка. Па, веројатно нивните желби како домакини се да ги добијат трите утакмици. Играа слабо, не многу слабо на претходното европско првенство, така да очекувам неизвестност до крај на овие три дена.